Добро вечер. Прво ви благодарам за поканата и за убавите зборови. Се надевам дека ќе ви се допаднат моите стихови. На гитара ќе ме придружува Виктор Танасковски и се надевам дека ќе ви се допадне нашиот спој. Да чуеме. Без почеток. Прво мора да биде крај. А смртта е стрмна, но лептиме како да сме тешки и невидливи, неизбежни и невозможни, додека разбирањето се раѓа од утробата на мајката, што од утробата на разбирањето се раѓа, додека неизбежни и невозможни и невидливи, лептиме како да сме тешки. А смртта е стрмна, но прво мора да биде крај. Слепо да веруваме. Ајде будни да сонуваме. Ајде да се разбираме наместо да зборуваме. Ајде по најстрмните планини да се качуваме. Ајде да патуваме без да се движиме. Ајде најпосле да прогледаме и да замижиме. Ајде се да дадеме. Ајде ние од времето да крадеме. Ајде мигот никогаш да не го загубиме. Ајде заспаните рими да ги разбудиме. Ајде постојано да чувствуваме, ајде и на смртта да ја се радуваме. Ајде да поместуваме ридови, ајде да рушиме невидливи зидови. Ајде заборавот да го заборавиме, ајде скршените песни да ги поправиме. Ајде да замислиме, наместо да мислиме. Ајде нови правила да измислиме. Јас и времето трчаме по поле посејано со пченица. Трчаме фатени за раце, се тркаламе и се вртиме во круг. И додека брзаме, земјата под нашите боси нозе се претвора во асфалт, а пченицата во глад. Јас и времето се уште трчаме, само што сега стапалата ни крварат и повеќе не се држиме за раце. Септември. Беше тоа убав ден кога се удави. Беше сончев август и се раѓаа многу новороденчи. Се раѓаа со рацете високо подадени кон болничките тавани, врескајки исплашано: доаѓаме во мир, како предупредување. Тоа беше убав ден кога се удави. Беше сончев август и беше многу топло. Никогаш не можев да поднесам жиштина. Влегов во водата и ги заборавив камењата што ми ги ставаа во џебовите за да не одлетам. Велат дека некои камења ставаат поети во џебовите кога сакаат да се удават. Неопходна песна. Ми треба тишина за да се родам. Не ми треба пат за да си одам. Не ми требаат раце за да можам да дишам. Не ми треба јаже околу вратот за да можам да се нишам. Не ми треба клатно, ниту часовник за портрет, не ми треба платно, ниту лик. Ми треба ли твојот вик? Тореадорот му е потребен на својот бик, како и црвената боја. Ми треба ли земја за да стојам? Не ми треба земја за да постојам.
Не ми треба поезија, ми треба да бројам. За револуција не ми треба револвер. За да ја заслужиш убавината, треба да бидеш звер. Подносливо лесно. Кога камењата се доволно мали, сакаат да бидат заедно. Ги губат своите вистински имиња и стануваат песок. Потоа од нив можеш да направиш зидови, кули или што и да посакаш. Стануваат оксиморон, меки камења. И можеш лесно да ископаш голема дупка помеѓу нив. Јас знам како звучи стравот. И знам каква боја има градот во 6 часот попладне. Сега знам каква боја има и селото во 6 часот попладне. И знам како мириса ножот, и знам дека ги остави твоите зборови фрлени во ќошот. Ги најдов кога ја бришев прашината. Јас знам како вкус има тишината. Но ке целата вселена е во тивка кохезија, освен јас, ти и логичната поезија. Се плашам од тебе. Прозорецот е виновен за се. Покрај него ја посакав слободата и горко се сетив дека е веќе моја. Се прашувам зошто не одговараш на моите писма? Може би затоа што ги фрлам низ прозорецот. Прозорецот е виновен за се. Тој е подмолен злосторник. 2 пати е посилен кога ќе го скршиш. Зошто не одговараш на моите писма? Може би затоа што ги пишувам врз зидовите. Прозорецот е виновен за се. Тој им дозволува на деновите да газат врз моите зборови. Зошто не одговараш на моите писма? Може би сепак треба да напишам едно. Сизифовото злосторство. Успевам да се сетам само на неговата казна. Мојата земја остана празна, гревовите на синот, мајчиниот јазик и татковина. Се обидувам да се сетам на Сизифовата казна, успевам да се сетам само на неговото злосторство. Безсмртноста е тркалезна и безсмислена, како твојот камен од времето кога Бог постоел и светот бил рамен. Мојата земја е преполна, каде и да копна до рачите, никнува некој леш, чие време останало недовршено и чие око било скршено, совршено. Поезија за гладните. Нема поезија за гладните. За гладните има само глад. Нема дом за гладните, нема ни град, ни пред, ни зад, ни под, ни над гладтан. Нема ништо освен глад. Нема поезија за поетите. За поетите има само глад. Нема дом за поетите, нема ни град, ни лет, ни пад, ни рај, ни ад. Гладта не ветува ништо освен глад.
Поетот пишува само за гладниот, а гладниот не знае да чита, но и едниот и другиот ќе мора да пита, зашто гладта не може да се продаде, а зборот не може да се јаде. Нема поезија за гладните. За поетите нема глад, но и едниот и другиот ќе умре млад и сите ќе останат неписмени. Апсолутна слобода. Мојот кафе се заклучен, а јас сонувам апсолутна слобода. Чиста и светла како белото знаме со кое мафтам. Но мојот кафе се заклучен и колку и да молам и колку и да удирам по решетките, не ми дозволуваат да влезам внатре. Децата не се луѓе, а луѓето им љубоморат на децата и затоа ги фаќаат за раче и им велат: ова земја е, ова трева е, ова гроб е, ова цвете, а ти дете. Децата не се луѓе, а луѓето им љубоморат на децата и затоа ги фаќаат за раче и им велат: ова сон е, ова пластика е, ова закон е, ова ред е, а ти дете. Децата не се луѓе. Луѓето им љубоморат на децата и затоа ги фаќаат за раче и им велат: ова телефон е, ова пари се, ова војна е, ова греф е, ова светец, а ти дете. Децата не се луѓе. Луѓето им љубоморат на децата и затоа ги фаќаат за раче и им велат: ова рака е и раката мора да крвави, да пита, да копа, да пишува, да плете, раката на секој човек и секое дете. Ама децата не се луѓе. И луѓето им љубоморат на децата, бидејќи децата се бесмртни, а луѓето не се. И затоа ги учат дека мора да се спие и да се јаде и никако да не се оди бос за да се преживее. И децата веруваат кога им се вели: ова смрт е, ова небо е, ова свет е, а ти само дете. Со сурова љубопитност, растрчаните деца ненадејно запираат и иако се раѓаат бесмртни, учат да умираат. За мирот на барем 3 јазика. Не ветувајте им Армагедон. Не подарувајте им пиштол. Не дозволувам да ги убедите дека за нив нема да остане ништо. Не дозволувам внимателни атентатори да раѓаат деца на стравот кој од правот што го фрлате додека бесрамно подфрлате не можат да видат иднина. Како се осмелувате да им ветувате небиднина? Ке ги бркам во ова поле ршто гори, додека се уште имам кожа, додека можам, детето во мене ќе се бори за детето во мене, што се уште не постои. Ке им ветам дека и тие ќе имаат свет, ке се колнам дека од ова ѓубре ќе никне цвет, ке им ветам коали, ке им ветам дека не се беззначајни и мали, ке им ветам дека за нив не е предоцна, дека оваа бесмисленост сепак е Сизифова. Ке им ветам дека ќе имаат дом, дека овде не се само напоминување, дека ќе има Феодорово помилување. Ќе им ветам сите стихови и веди. Ќе ги надвикам вашите лаги, ќе ги убедам дека вреди. И дека иако стар, овој свет е добар. Ќе им ветам мир. Понекогаш ми доаѓа сета словенска тага. Тешка е и со српови и чекани ме удира по глава. И јас плачам и ми студи словенски. И ја бакнувам земјата
И не знам да ја објаснам, и никој не знае да ја објасни. Ама доаѓа. И кога ќе дојде, доаѓа сета, многовековна, широка и бесмислена, сета словенска тага, направена од страдање, од сонце и тутун, направена од луѓе со дивјачки набраздени лица, во овчи кожи и мртви кучиња. Таа доаѓа како крст, ми се подпира врз рамената. Доаѓа, пее и ме паралдисува. Неблагодарност. И што да правам сега јас со овој пиштол? Не би сакала да звучам неблагодарно, но навистина повеќе би сакала велосипед или приречник за одгледување цвеќиња, или куќе. Тоа би било прекрасно. Можевте едноставно да ме изненадите со торта. Ке бев пресрекна. Ама ете, не би знаела што да правам со овој пиштол, кој толку љубезно и грижливо ми го туткате во рака. Сепак ви благодарам многу. Не грижете се, сигурно ќе ми се најде. Скопје. Во оваа магла не можам да видам дали имаш душа. Во оваа магла и со ништата се гушат. Во оваа магла мојот поглед едва и се слуша, во оваа магла градови се рушат. Кога ќе се крене оваа магла, на нашите очи што се лепи, ќе сватиме предоцна колку сме биле слепи. Партизани. Ние сме мали, нам ништо не ни фали. Имаме празни сали и величествени скали, и крал, и кал, и жал, и рафали. Без жртви, а сепак мртви. Ние сме мали, постојано прашуваме дали и ништо не ни фали. Без лица, без чела, со смртни души и безсмртни тела, врз земја, врз шини, маши. Со електрични солзи и челична волја, новиот род ползи по постмодерната пустина. По нејзините метални дини, машини. Тие знаат, тие можат. Нивната сјајна кожа е прекрасно да се допре и прекрасно да се слушне нивната нежна, репетитивна песна за апокалипсата и нивната лесна страст, кога трчаат по полињата наместо со рж засадени со мини, машини. Тие сакаат. Убава е нивната геометриска љубов и нивната математичка желба и нивната голема преселба. Децата на крајот на светот што го научија толку брзо, на што ние не можеме да го научиме довек. Како да се биде човек? Затоа ги чуваме до себе, нашето уметничко дело, нашето бебе, кој ги отвори очите, вдиша, зина, машинка.
гравитација и бесконечно тежам, сакам да гледам како бавно умира пајакот во мојата соба, заплеткан во сопствената мрежа. Гледам како неговите бескорисни движења стануваат се побавни и не можам да ја задржам насмевката. Јас сум див ветер и гледам како дете како мојот пајак станува плен на она што го плетал. А потоа целосно се смирува, како сите инсекти меѓу неговите јажења конечно се помирува и се влюбува во сопствената пајажина. Станува гравитација и бесконечно тежи, ги убива своите мрежи, ги убива своите превези и сваќа дека сега мора да се изеде сами од себе си. Вечно ловиште. Часовите ги поминувам во трпеливо чекање. Се кријам меѓу гранките, имам земја на лицето, пленот го сонувам и никогаш ништо не уловувам. Деновите ги поминувам во трпелива глад. Во очите имам музика и чад, бавно и нежно ги правам моите стапици во кои се фаќаат шарените птици, а потоа ги пуштам и залудна е мојата пушка. Вековите ги поминувам во трпеливо умирање, скриен во мојот ров, во безнадежна игра, во безнадежен лов во кој се влюбувам и сами од себе си се уривам, бидејќи не умеам да убивам. Сите сонца се црвени и тркалезни пред да изгреат, како и сите глави на сите корчиња пред да ги запалам. Затоа понекогаш сум збунета. Дали ја паралам зората или само цигарата? Како ќе си одам? Ќе си одам со големи чекори, без благослови, без прекори. Ќе си одам тивко, со векови. И никој нема ни да забележи дека ме нема кога ќе си одам. Ќе си одам романтично, саркастично, ќе си одам вистински пластично, ќе си одам далеко во некоја друга глад, во некој друг град, во неповрат. Ќе си одам во непријатна тишина, ќе си одам брзо и безмилосно. И за секогаш, и тогаш, кога ќе си одам, нема никој да ми рече збогу. Тоа ме влече, затоа ќе си одам бавно, неславно, бесрамно, по ова широко и рамно. О Боже, ќе си одам слободно, кога само би можел да е слободен оној што си оди. Тоа ме води. Затоа ќе си одам. Без ништо на патот, ќе си одам како јато. И никој нема да може да ме запре. Ќе си одам за бесмртност, некаде каде ќе нема земја во која ќе можат да ме погребат. Ќе си одам ветувам. И ќе си одам без испраќање и без скоро враќање. Ќе си одам без никому да недостасувам, без никаде да стасувам. Ќе си одам во прогонство, нема да бегам, ќе си одам сега. Ќе си одам со празни раце и пред тоа ќе исчестам за да не оставам ништо зад себе. Ќе си одам без глас и без трага. Без трага. Ќе си одам за да се родам. Ќе си одам дома.
земја. Од земја сме во земја. Жива кал сме, во жива кал пропаѓаме. Кал калиме, на кал калиме. Од земја сме во земја. Не земајте ни ја земјата. Земјата и не можете да ни ја земете. А и што ке ви е нашата сува земја, мртвородилка? Леп не раѓа, а ние од глад тутун јадеме. Тутунот како пире и бире. Од земја сме во земја. Земјата ќе не голтне, земја ќе голтаме. Небесна е земјата. Копајте ја, гроб нема да ја ископате. Удирајте ја, таа само поубаво ќе кафене. Плукајте по неа, таа само поубаво ќе зелене. Газете по неа, боси, со чевли, со војнички чизми, таа само поубаво ќе црвене. Од земја сме во земја. Залудно дрвјата ги сечете, кога корењата не можете да им ги ископате. Мафтајте со секири, со бели знамиња, со шамивчиња за збогум, ама дрвјата од земја се во земја и на труповите нивни корењата пак им се живи. Од земја сме во земја. Ако земјата ни ја земете, ќе мора да израснеме крила, да станеме птици и да се измориме над некое море од неумирање, а нема да умираме, зашто ќе нема каде да не погребаат. Само ќе летаме, а никој не знае дека кога леташ, чувството е исто како кога сонуваш дека бескрајно паѓаш. Ќе бидеме жар птици, од пепел во пепел, што горат некаде високо горе, а пепелта ќе паѓа во море и не ќе може пак да се самозапали. Од земја сме во земја, земјата пишува поезија, земјата моли за прошка. Земјата и мртви ќе не прегрне. Победувам. Ке се изгубам, но нема да изгубам. Летам како случајна птица, имам повеќе лица и ја кажувам истината. Мојата приказна ќе биде прекината. Јас уништувам, јас повредувам и победувам. Револуцијата има само една боја – црвена. И секогаш кога доаѓа, ги бои улиците со срам. Јас и ти шлапкавме во крв, ни досегаше до глуждовите кога се бакнувавме. Вистината и лагата секогаш се бакнуваат во време на револуција. Јас останувам, не престанувам, напредувам и победувам. Ке се изгубам, но нема да изгубам. Јас имам вроден талент за умирање и вешта сум во тоа да ме нема. И моето место ќе го земат, и моето месо ќе го земат, и додека црвите ми ги јадат очите, јас прогледувам и победувам. Ке се изгубам, но нема да изгубам. Јас победувам, јас законите ги одредувам. Како осуденик на смрт со цигара и превес на очите, јас пребледувам и победувам. Јас новото време го одгледувам. Јас доведувам, јас одведувам и победувам. Ништо не давам, се давам, се предавам, сите богови ги навредувам и победувам. Ке се изгубам, но нема да изгубам. Јас љубам, јас повредувам, јас заведувам и победувам. Победувам. Јас имам многу љубов за овој свет, во кој знам дека не припаѓам. Трчам без правец по неговата кожа, се сопнувам од него и паѓам и си го раскрвавам колената како да сум рецитирала бесконачна молитва за неговата душа. Умеам да го слушам, без да знам што значат неговите зборови. Умеам да го гледам без да можам да го видам. Неговите три димензии се едноставна илузија и останувам со детски очи и воодушевено прашање пред неговиот ефтин магионичарски трик. Ке морам да си одам од тука и бавно се збогувам со неговиот лик, со неговиот хаос и ред, со неговиот мек поглед, направен од сите очи што некогаш сум ги вкрстила со моите. И верувам безнадежно дека онаму каде што ќе си одам следно ќе ми дадат телескоп или двоглед, но никако тишина. Тоа е мојата пустинска дина, недостојна да биде планина, онаму каде што стојам, каде што влюбено бројам и единствено го разбирам кога станува ласерски сноп.
Јас сум негов господар што сака да му биде роб, бидејќи единствено така умеам да сакам. Невозможно учам како да поседувам и да припаѓам, како да умирам и да се раѓам, постојано врзувам и одврзувам, поврзувам и забрзувам, забрзувам, додека да ја достигнам брзината на светлината, додека да успеам и мракот да го видам, додека да успеам да бидам. Човештвото како свилена апокалипса, дури и кога ти ја пали цигарата, дури и кога ти барат 10 денари, додека иако знаеш дека никој никогаш не се менува. Ти не знаеш што е тоа поезија, дури и кога разденува, дури и кога експлодира како отровна црвена печурка над закопани лаги во Бејрут, дури и кога вреска наоколу како некој кој е луд, дури и кога молчи тврдоглаво како некој кој е луд, дури и кога удира со чекан, како да си прогласен виновен пред нејзиниот суд. Ке им зборуваш ли на дрвјата дека кога ќе умрат, стануваат огнот во нашите куќи и нивната пепел станува едно со она од нашите изгорени соништа? Ке им зборуваш ли на дрвјата дека кога ќе умрат, нивната рапава кожа станува мазна, повеќе не умее да старее и на неа со зелена боја пишуваме дрво? Ке им зборуваш ли на дрвјата дека ги убиваме за сликарите да можат да сликаат дрви? Почнуваме. Последната песна за вечер. Ние живееме во зачаток. Нашите погледи за секогаш патуваат кон исток. За секогаш тргнуваат одново кон новото водени и постојано новородени. Во зениците имаме светлина со боја на крв и секој наш чекор е прв. Ние имаме почетничка среќа и правиме почетнички грешки. Метаморфозите не ни се тешки. Нашиот дом е местото каде што се бакнуваат двете оски и имаме срцевина наместо коски. Наутро ја гледаме зората на времето, а навечер го слушаме големиот звук на создавањето на просторот. Нам ни ја доверија бесконечноста и ние крајот мора да го убиеме. Ние никогаш не спиеме, за денот никогаш да не може да заврши.
Нашите неба постојано крвават, но никогаш не умираат. Нашите сонца умеат само да изгреваат, а нашите реки умеат само да извираат. Раѓањето е нашиот Бог, што секој ден не создава од почеток и ние секој ден од почеток учиме во Него да веруваме. Ние вечноста ја ветуваме. Наместо да чекаме, ние очекуваме. Ние сме одредот против крајот и безсмртната револуција, ние сме сјајот на невозможната резолуција. Пееме едноставна молитва, ние сме хорот што го знае зборот што беше на почетокот. Ние сме антисмрт. Ние безкрајот го почуваме и почнуваме. Благодарам многу. Бевте прекрасна публика и фала ви што дојдовте вечерва, се надевам дека ви се допадна. Виктор Данасковски на гитара и уште еднаш го благодарам да ја смина за поканата.